Информациите стигнуваат до вас. Нека се изјасни зашто му смета одбележувањето и одавањето на чест на овие деци од македонската историја. Зошто му сметаат бранителите? Зошто му смета Чуповски, Пулевски, Карпош, Даме Груев, Гоце Делчев? Тоа нема да го дозволиме. Ќе се спротиставиме со сите можни начини за таквите луди и фашизоидни идеи.